за локална самоуправа на Собранието на Република Македонија, имајќи во предвид дека ова е прва наша седница, и јас како потпретседател на оваа комисија сакам да ви честитам на изборот на членовите на комисијата и да си посакаме сите заедно успешна, плодна, квалитетна и продуктивна работа и да придонесеме за општините подобро да работат и функционираат. Колеги, правото на локална самоуправа е едно од темелните вредности на уставниот поредок на Република Македонија, заснован и ратификуван со Европската повелба за локална самоуправа. Локалната самоуправа е уставна и демократска категорија или категорија од највисок ранг со суштинско влијание врз развојот на демократијата во одредено општество. Ова го велам со следнава причина, имајќи во предвид дека претходниот мандат оваа комисија имала одржана само три седници, од кои едната е јавна расправа. Работата на оваа комисија зависи од нас пратениците, но најмногу зависи од работата на Министерството за локална самоуправа, од министерот за локална самоуправа, но и од владата. Од основањето на нашата комисија, ова е прв материјал што е стигнат од Министерството за локална самоуправа. Посакувам да имаме поголема активност на Министерството, поголем ангажман, а ние пратениците да ја следиме работата и на Министерството и на општините и да имаме увид за она што се работи. Јас жалам што изминатиов период Министерството за локална самоуправа не беше проактивно и не учествуваше во голем дел од процесите кои што се однесуваат на општините. Тоа беше во неколку наврати, како она што се дадоа 50 милиони евра на општините, за кое што не беше консултирано Министерството за локална самоуправа, и тоа е сега во моментов што се одделуваат средства за општините. Исто така, Министерството за локална самоуправа нема никаква врска со овие средства, ниту е консултирано, ниту пак има некаква методологија по која што ќе се распределуваат овие средства. Оваквата перцепција што се гради е многу лоша и ние ќе се бориме заедно со Министерството и ќе укажуваме на сите институции ова да го подобриме.